ВМРО-ДПМНЕ денес преку соопштение изнесоа за молчењето на Социјалдемократскиот сојуз за криминалите на ДУИ во времето на претходната влада. Социјалдемократите пак алармираат за наводен скандал во општина Карбинци за превоз на учениците. СДС молчеше пред очигледни случаи на корупција, клиентелизам и злоупотреба на државните ресурси од страна на ДУИ. СДС, знаејќи дека за нив е важно да ја зачуваат власта без разлика на се, избра стратегија на молчење и попусливост и буквално ги игнорираа сите криминали. СДС молчеа и за Груби само за да бидат на власт ден повеќе. Коленичењето е белег на СДС. Скандалите со злоупотреба на позициите се белег на СДС. Стои во соопштението на ВМРО-ДПМНЕ. Алармираме јавноста и надлежните институции за скандалозното, коруптивно и расипничко трошење на јавните пари на општина Карбинци. За неполни 4 години, локалната власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Виктор Паунов, потрошила речиси 500.000 евра за превоз на ученици во основното образование. Скандалот е во тоа што превозот се врши по цени 20-ина пати повисоки од реалните. Еве го тендерот кој што го спровела општина Карбинци и кој што е потпишан со економскиот оператор.